Подот на собите и ходниците е целосно реновиран. Ученичкиот дом Крсте Петков Мисирков од Кавадарци подготвен ги пречека учениците кои од повеќе градови во земјава се образуваат во Кавадарци. Од оваа година условите за згрижување на учениците се далеку подобри споредено со минатите години. Денеска ученичкиот дом го посети и градоначалникот Александар Панов. Тој нагласи дека со финансиски средства од општинскиот буџет се заврши реконструкцијата и дека и за следната година ќе бидат доделени финансии за ученичкиот дом. Многу ми е мило што еве со помош на директорката, со помош на финансии од локалната самоуправа и нешто од нивните финансии или вкупна инвестиција околу 400.000 денари, успеавме да обезбедиме подобрување на условите за децата во ученичкиот дом. Имено приметија вашите камери дека го сменивме комплетно подот кој што го користеа во сите училници, односно во сите соби за децата, па и во канцелариите. Тоа беше договорено во една моја предходна средба со директорката со цел да не само за новите паралелки за учениците од кошарка, односно Академијата за кошарка, туку да не ги делиме другите деца, да нешто ние како локална самоуправа помогнеме за подобрување на овие услови. Се договараме исто така за наредни инвестиции. Јас ќе предложам на наредниот буџет дополнителни инвестиции околу набавка на душеци и сигурен сум дека со помош и на Министерството овој ученички дом, каков што го затекнавме, ќе го раздолжиме до крајот на мојот и мандатот на директорката, ќе го раздолжиме во сосема ново светло, бидејќи ова е една од институциите кои што досега според мој лично видување беше во најлоша состојба и затоа мојот поглед на инфраструктурата тука, на опременоста, не можеше да биде рамнодушен и токму заради тоа предложив на Советот одредени скромни финанси за да помогнеме на ученичкиот дом. Износот за наредната година ќе биде сигурно ист, а може би и поголем, во зависност од предмерот и пресметката кој ќе го добијам наредните неколку дена или наредниот месец, се до декември, кога ќе го кроиме новиот буџет за локалната самоуправа. Директорката на ученичкиот дом Трајанка Толева рече дека за реконструкција на подот се потрошени 400.000 денари. Денес е 1. септември, прв учебен ден за училиштата, но исто така и за нас за ученичкиот дом. Значи денес доаѓаат децата од сите градови од Македонија, се сместуваат во нашиот ученички дом, но сепак оваа година имаме таа можност да ги сместиме учениците во подобри услови, така што домот ни се наоѓа во подобро руво. Тоа е благодарение на градоначалникот Александар Панов и Советот на Општина Кавадарци. Со едно мое барање до градоначалникот успеав да ни даде средства околу 300.000 денари, а целиот проект кошта околу 400.000 денари, така што ги средивме сите спални соби на учениците, ходниците на учениците. И условите се, мислам, одлични. Сепак бројката на учениците расте, се надеваме дека наредната учебна година ќе се наполни домот. Имаме еден проблем само со душиците, така што кажа градоначалникот и се надеваме дека ќе го средиме и тој проблем. Мислам, од година во година ученичкиот дом добива се подобри услови и условите за учениците се се подобри и подобри. Се надеваме дека во наредните учебни години ќе расте бројката во училиштата, во средните наши училишта, исто така и во ученичкиот дом Крсте Петков Мисирков.